Денеска ќе проговориме за вредности на рамковен договор преку призма на неформално образование. Проект кој што веруваме дека многу повеќе ќе не открие денеска за она што станува збор, ќе не открие за вредностите, за имплементацијата, очекуваните и планираните резултати, како и сите активности кои што беа опфатени со овој проект. Со мене во студиото Мерлинда Реджепи, координатор на проектот. Добар ден и добро ни дојде. Еве, драго ми е што денеска ќе проговориме за овој проект. Најпрвин ќе започнеме онака како што следува, а тоа е од кога е имплементиран овој проект вредности на рамковен договор преку призма на неформално образование. Да, проектот вредности на рамковен договор преку призма на неформално образование е имплементиран од страна на организацијата Центар за рурален развој Бујрум од Куманово во партнерство со Организација на жени Кумановка од Куманово и Фондација Квинка Тил Квина од Шведска. Така, а сигурно дека со овој проект кој што веќе завршено, сепак остави забележителни резултати, па редно е да проговориме какви резултати планирани очекувавте и што се реализираше. Епа, очекуваните резултати, нормално, беа планирани активности кои состојат 5 обуки. Тие обуки опфаќаат работилници, активности за широка медиумска покриеност и други активности кои имаат за цел да помогнат во остварување на главната цел на проектот, а тоа е зајакната свест, знаење и заедничко застапување на вредностите на рамковниот договор преку призма на неформално образование. Целната група опфатена со овој проект беа младите и жените од општините Старонагоричане, Куманово и Липково како мултиетничка заедница. Активностите во рамките на овој проект се добро осмислени и дизајнирани, во која целта на овие проекти, мислам на активностите, беа да постигнат видливи позитивни резултати со минимизирање на потенцијалните и со развиени модули ќе овозможат одржливост на проектот. Успешното имплементирање на овој проект ќе послужи како позитивен пример за сите оние што сакат да го искористуваат и во другите заедници. Така. Значи, очекувани плен и оние планирани резултати сега ги слушнавме. А сега, еве да споменеме, кои активности беа офатени во рамки на извршување на овој проект? Епа, сега главната цел на овој проект беше, главниот проблем кој го обработува овој проект е неинформираността на младите и жените од општините на Старонагоричане од Куманово и Липково за бенефитите и потребите од поголем активизам за мултиетничко општество, како и за бенефитите од рамковниот договор. Таргетираните општински мултиетнички средини во кои што живеат припадниците на различни етнички заедници и во нив младите и жените не се доволно информирани за вредностите и придобивките кои произлегуваат од различните етнички групи и нивните традиции, како и придобивките од рамковниот договор. Во овие општини има немалена соработка која што влијае во развојот на самите средини и нивната обштествена клима. Проектите активности беа насочени кон младите луѓе и жените од општините Старонагоричане, Куманово и Липково и кон зајакнувањето на нивните знаења и вештини, како и кон можностите за нивното обштество активирање во обштеството. Така, најверојатно, како што споменате пред малку, има одржано повеќе работилници, повеќе трибини. Колку жените беа заинтересирани, односно колку беше нивната присутност на тие трибини? Епа, нивната заинтересиност беше многу во поголем број. И значи соработува со нас и беа многу задоволни од активностите и од обуките, нормално. Така. Овој проект заврши. Да. Да додадеме уште нешто за него. Епа, само да ги спомнам уште еднаш активностите кои беа опфатени во овој проект. Значи, како прво беше почетна пресконференција за запознавање со проектот. Беа реализирани на 5 креативни едукативни работилници, различни теми, и тоа темите на 5 работилниците беа човекови права, менаджирање на конфликти, младинско учество, интеркултурен диалог, зајакнување на капацитетите за младинско учество,
Како друга активноста беше 4 радио и ТВ настани за промоција на проектот и активностите. И беа организирање на завршна конференција за презентирање на проектот и резултатите добиени од истиот, нормално од истиот проект. Одлично. Дали ќе имаме продолжение на овој проект или да очекуваме нешто ново? Епа, секако плановите течат, така да тоа ќе биде утек на време, сега конкретно нема да не откриваме, да не откриваме, има време, да ќе се видиме повторно. Важно е што овој проект имаше добро влијание кај општеството, така да се надеваме дека овој ќе ни служи како добар пример, да продолжиме и да се, пошто сме мотивирани да продолжиме со слични проекти. И задоволни од она што го сработивте. И задоволни, тоа е нормално. И одите понатаму. Да, fulfilled. Еве, Мирлинда, ти благодарам за разговорот, ти благодарам за учеството и те очекувам повторно со најава на некој нов интересен проект. Да, фала и на вас, ми беше многу задоволство. И се гледаме. Се гледаме.